Настанот го организираме по повод Детска недела, која што се одбележува секоја прва полна недела во месец октомври, во целиот свет со пригодни активности. Па така, денеска се совпадна и Светскиот ден на учителот, 5 октомври се одбележува ширум светот и решивме во истиот овој ден да ги испочитуваме и наставниците, учителите, меѓутоа и да ги поканиме најмалите и најмилите првачињата од нашата општина, значи вкупно над 250 првачиња ќе бидат присутни денес од 16 општински основни училишта, како и дваесетина дечиња од големите групи од јавната установа Детска градинка Ангел Шајче. На овој настан присутните дечиња ќе имаат шанса да проследат пригодна куса програма, на која што ќе се представат неколку дечиња со свои лични творби, кои што ќе ги прочитаат на македонски, албански, српски и ромски јазик. Тоа се ученици од Општинското основно училиште Кочо Рацин Куманово, Толи Зордумис, понатаму Христијан Карпош и браќа Рибар од село Табановце. Исто така, дечињата ќе имаат шанса да му постават прашања на градоначалникот на кои што тој ќе им одговори. Детска недела, недела на учителот, посакувам прво успех, здравје, среќа на сите деца. Многу повеќе домашно воспитување, не само формално образование, туку пред се да ја исполнуваме ние како родители основната обврска и да се посветиме на нашите деца, да ги оставиме на страна сите трендови на современото општество, бидејќи семејството е на прво место, образованието доаѓа токму од дома, да се грижиме едни за други и секако да се заблагодариме на воспитно-образовниот кадар, на учителите и учителките, бидејќи тие ја оставаат најдлабоката трага во нашиот раст и развој и се составен дел од нашето секојдневно образование и едукација. Честитки до сите. Посакувам Куманово да се гради и развива во насока што ќе создава многу поперспективна и многу побогата младина, која што ќе биде исполнета со знаења, со вештини, кои што ќе ги применуваат за доброто на нашиот град и наша Македонија.